Повикот на својата влада да се повлечат од хрватските плажи за само два дена го послушаа 10.000 австрици кои беа на одмор во оваа земја. Во меѓувреме од истите причини неколку илјади ги откажале резервациите. Инаку, за да немаат последици повраќањето дома, австрициите ќе мора да приложат негативен PCR тест, а доколку се позитивни, ризикуваат ликување на своја сметка и губење на работа без надоместоци.